Успеавме да го исполниме заветот од великанот Блаже Конески. Импозантната бројка од 35 години присуство на македонскиот јазик, литература и култура на еден од најстарите и најпрестижни универзитети во Турција говори за исклучителната билатерална соработка на образовно-научно и културно поле меѓу двете земји. Отворањето на лекторат по македонски јазик е историски и логична последователност на нашата непобитна поврзаност и заемно почитување на двете култури. Дали е случајност што Константин, не оној од деветиот век, туку оној од 19-тиот, толку силно пека покрај за Охрид и Струга и за Стамбол? Во изминатиот период посебно ме радува фактот за зголемениот интерес за изучување на македонскиот јазик. Упатеноста и поврзаноста на културните кодови меѓу Македонија и Турција е непобитна, рече деканот на Универзитетот Свети Кирил и Методи Јанкуловски. Мостот што не поврзува долго време е нескршлив. По него да чекориме, соочувајќи се со нови предизвици. Додаде дека тоа се огледува и во стиховите на основоположникот на македонската современа поезија Константин Миладинов, чиј што живот заврши во Истанбул, исто како и на неговиот брат Димитрија. Антологиската песна „Тъга за юг“, напишана во Москва, ја започнува со стиховите: „Орелски крилја как да си метнех и в наши страни да си преетнех. На наши места јас да си идам, да видам Стамбул, кукуш да видам.“ И за него Стамбул, односно Истанбул, пред се како културно, а не дотолку како политичко одредиште, бил меѓу нашите места заедно со Кукуш, Охрид, Струга и други. Во првиот речник на македонскиот јазик, во кој што Конески го оствари својот редакциски влог, има над 3000 турцизми, присутни и во неговата поезија. Јубилејот е уште позначаен, бидејќи се случува во годината кога се одбележуваат 100 години од раѓањето на македонскиот великан.